Добре дојдовте во светот на Дај, не фрлај. Ова движење започна како група на Фејсбук, но стана многу повеќе од тоа, филозофија, начин на живот и практичен водич за прифаќањето на моќта на давањето и повторното користење. Дај, не фрлај не е само група, тоа е искуство за градење доверба во свет во кој често се чувствуваме несигурно. Ако можеме лесно да споделуваме битови и бајти, зошто да не ја прошириме таа великодушност на материјални предмети? Основана на 25 ноември 2016 година од Бранко Прља и Владимир Карер, оваа група стои како контрапункт на потрошувачкото лудило на Black Friday. Нејзината мисија е јасна: да се префрли фокусот од купувањето на давањето, поттикнување доверба и грижа меѓу луѓето кои се дел од една земја. Опишана како мини-анархија, антикапитализам или сајберсоцијализам, овој виртуелен експеримент е со цел да се создаде простор поттикнат од желбата да се помогне и споделува. Станува збор за утописки проект кој функционира практично. Дај, не фрлај и покрај тоа што не остварува никаков профит, е една од најголемите и најактивните алтруистички заедници во Македонија. Ова движење верува во колективната моќ на поединците да го променат светот. Ја предизвикува преовладувачката консумеристичка парадигма, нагласувајќи го намалувањето на отпадот, грижата за животната средина и довербата меѓу луѓето. Поттикнувајќи ги подароците без парична размена, групата се справува со предизвиците за испорака преку инспирација на локални групи во секој град. Сега, со преку 50 групи и вкупно членство од 150.000, Дај, не фрлај се трансформира во движење кое прави вистинско влијание. Технологијата ги урива бариерите, обезбедувајќи еднакви можности без оглед на локацијата. Прифаќањето на оваа реалност не приближува до индивидуалниот развој и разбирањето дека колективот зависи од секој од нас. Давањето така станува средство за грижа за другите и за животната средина, нагласувајќи ја важноста од повторната употреба пред рециклирањето. Подарувајќи ги непотребните предмети, учесниците активно придонесуваат за повторна употреба на материјалните добра, спречувајќи ги да завршат на депонии. Групата исто така го поттикнува и одговорното отстранување на отпадот преку селективно рециклирање. Примарната цел е да се негува култура на подарување која оди подалеку од намалувањето на консумеризмот. Станува збор за активно разгледување на последиците од нашите постапки врз животната средина, луѓето и заедничките простори. Добре дојдовте во Дај, не фрлај. Неформална група водена од заедничката посветеност на нејзините членови да подаруваат и да веруваат. Како колектив, светот го гледаме како простор за соработка и размена, надминувајќи ги границите на религијата, националноста, полот и верувањата. Отфрлајќи ја тиранијата на профитот, ние стоиме обединети во визијата да изградиме подобро општество преку подарувањето и довербата. Придружете ни се во нашата мисија на позитивни промени. Затоа што подарувањето не е само чин на љубезност, тоа е начин на живот. Дај, не фрлај. Каде што споделувањето не е само грижа, тоа е револуција.